Ова е Божи дар, ова е за мене, така што од мал го посетувам ова. Само работев на него многу, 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 многу. Еве сега пред вас 28 години имам више. Пораснав. Преста. Остаре, а остаре. А остаре, затоа што знаете ли како ме памтаат? Уште вика порано, нели, на времето, тогаш, нели, бев no name, не ме знае, има едно дете со златни раце. Абе, тоа дете, тоа дете. Да. Па тоа дете, едно дете. А си остана детето, а? Си остана детето. И сега ден денес кога ќе се видиме со некои луѓе, ете, што не сме се виделе одамна, ќе прашат, бе, колку направи, како се, еј, порасна. Порасна дете. Значи, тоа ќе ти остане. Остана. Да, баш така те запамтеле, млад си почнал и интересно е кога стварно некој дете, а толку е вешто и толку може работи да направи. Тоа го кажував и претходно, викам, еве сега размислувам, толку што била голема жарот и желбата да успеам, тогаш, нели, пред колку, пред 9 години ќе му дое тоа више. Точно. 8-9 години има. Не сум размислувал дали ќе успеам или не. Као сега кога ќе земам нешто да направам, си размислувам, чекај сега, дали ова има профит, дали нема, дали ќе успеам, дали не, ме разбираш? Сега малце како растеме, Нормално, покалкулативно размислувам. Точно, тогаш, ама убаво што сум почнал на тие години, убаво што, што се вика, слепо сум гледал, но далеко сум прогледал, што се вика.